78 годишен е мажот од општината Чешиново, Облешево, кој починал поради компликации од вирусот на западно-нилска треска на клиниката за инфективни болести. За овие 9 месеци од 30 тестирања за западно-нилска треска, 4 случаи се потврдени за позитивни, а починатиот е првата жртва на ова опасно заболување. Човекот од Чешиново, Облешево, бил хоспитализиран на инфективната клиника и за жал, истиот е починат. Од нашата епидемиолошка анкета се забележува дека човекот изјавувал дека има вознемиреност, губеток на свест, температура и малаксеност. Можам да кажам дека западно-нилската треска 80% не дава симптоми, 20% се со благи симптоми на грип, а помалку од 1% може да биде зафатен централниот нервен систем, каде што може да даде енцефалит или менингит.